Зошто се брзаме со овој закон? Зошто се брзате со овој закон? Зошто на ваква, да не речам, на бандитски начин сакаме да го донесиме, да го прошверцуваме овој закон? Ништо нема да ви помогне, ниту вас, 49, ниту на претставниците, пратеници на албанскиот народ, ниту на фелата, ништо нема да ви помогне. И табли ќе направите, тука се, нема да се укинат, печатите ќе ги направите, ќе работат фирмите за тоа, и после локалните избори, униформите ќе ги сошиете, иако го скративте буџетот за одбрана и за МВР за 12 милиони евра, повторно ќе работат текстилните фабрики, ќе направите, парите ќе ги испечатите да бидат двојазични, ништо не ви менува 10 дена дебата, ништо не ви менува јавна расправа, ништо не ви менува седница на Советот за евроинтеграции. Тука сме, никој нема да го заборави јазикот. Сите работи што сте ги предвиделе, а не ги ветивте до 11 декември, а упорно не лажевте дека нема да биде така, предводени од Тунтев, ќе си стојат. Ама дајте да дебатираме. Нели за тоа се залагаме? Дајте да дебатираме. Не е коректно тоа. Зошто и во иднина да остане епитетот на овој закон шверцерски закон? Зошто? Дадете шанса на демократијата, дајте шанса на дебатата, дајте шанса на дипломатите да се искажат, на МАНУ, на Македонскиот институт, на Институтот за македонски јазик, да ги прашаме и тие кои што гласале за Социјалдемократскиот сојуз се академици, а денес се ревносни борци против овој закон.